Нема да дозволам никој да допре во очите жар. Тело со лузни и крвави ноќи, затоа сум гад. На, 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 на. Дечки, добар ден. Добар ви ден на сите, добре дојдовте во моето прво видео, станува збор за влог. Ова што го испеав ќе биде првиот дел, односно вториот дел од мојата прва песна која ќе излезе на 15.000 сабскрајбери. Имаме 3000 сабскрајбери за само една недела. Не сте свесни колку сум ви благодарен и колку сум среќен и колку ми е мило што ме поддржувате и што ви се допаѓаат моите видеа. Ова е само почеток, можам да ви ветам многу, многу, многу луди видеа, интересни видеа пред се. Денеска сум облечен вака заради тоа што ќе одам на Водно да правам тренинг. Ќе дојдат мојата екипа, секако Даре Китот, Васил Мандаровски, моето обезбедување. Имаме една ѕвезда со нас. Впрочем, во моите видеа секогаш има ѕвезда, а тоа сум јас, тоа сум јас! Огнен Здравковски доаѓа денеска со нас. Сите го знаеме од Ѕвездите на Гранд, дечкото згази таму. Да не должам многу, се гледаме понатаму, ќе снимам и нешто како влог. Уствари, не нешто, туку ќе снимам и влог. Се гледаме во видеото. Чао! Пред да отидеме, морам да ви кажам една работа, дечки, кога беше карантинов, стајано 4 сат, немам влезено во теретана, искрено немам направено ни 20 секунди кардио, така да како мало пиченце ќе си бидам и ќе си плачам, ќе видите после. А Васил Мандаровски, такозвани моје обезбеđење, трча нагоре, така да со Господ напред и Господова волја, до кај ќе стигнам, стигнам, ако не стигнам до горе, не ми се лудете, ставете сабскрајб, иде газ. Празно ти е гамерчето, Тоша. Кого бе ти клошот? Ќе ти ја скинам главата. А, немој само главата. Еве го китот, направи го кит. Поздрав до Ритко, мадафака од Битола, одиме на Водно. Имаме ли надеж да стигнеме до горе? Брат, не имам, мора да Гледаме. Бла. Значи, вака доаѓа пејач у кола кога го викаш за Водно. Ај, кажи здраво. Здраво. Фармер. Брате, бе, нема да се мараш, не кажа ти шо праиме, дојде. Значи, му викам, влог ми викаш. Е, па дојде да снимаме влог на Водно, горе доаѓа како за на свадба. Пејач, му фалат свадби. Свадба, бе, извини. Додуша не пее на свадба. Тука се, тука, лево, лево, лево. Види, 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 види. Ќе се скараме одма. Шо да кажам? Одиме се пресоблече веднаш пејачот и одиме на Водно. Слушајте се реакција од Мандар. Брат, извини, ќе почекаш малку, овој дојде облечен. За искачање, мислеше дека ќе идеме нагоре, ќе искачам. Браво. Така да ќе мора малце почекаш. Ќе идете сами, тоа е. Абе, како сами, почекај 15 минути, доаѓаме. Ајчо. Ај. Ово не треба. Изнервираш, што да правам. Само што ми пиша еден. Здраво, дали може да ти понудам добра работа со која во Македонија ќе можеш да живееш како цар? И викам, ајде. Дали си слушнал за Лајконет или кешбек? Сега му. Ало, ајде, матори. Видете го дечкото. Добар ден. Матори. Добар ден. Па видете трансформација. Спремен е за на Водно. Иде газ. Иде. Ништо не кажуваш. 100 пати ти си, шо ќе правиме, брат? Абе. Снимаме, бе, брат. Абе, он фризура направил дечкото за да искочи вечер мачињата у град да ги брка. Он мислел, афери, брат. Он знае, со Стефан Лазаров се вози у кола и веднаш знаеш како ќе само тука, бе, брат. Знае дека свадба ќе прави за некое време. Шо ме снимаш, бе, брат? Ој, шо ќе кажеш ти за денешниот ден? Ој, брат, чекај, ја ги Брат, јас за денешниот ден ќе кажам дека сум спиен 4 сати. Станав сабајле рано. И се познава по своето лице кога си среќен. Знаеш ли како викаат, бе, брат, најспремните луѓе докажуваат кога се најизморени. Жу. Ајде. Како е, дечки? Многу јако. Мандар? Средна жалост. Какви лигуши сме? Огромни. Што ќе кажеш за Ајде телевизија. За моите сабскрајбери, 3000 стигнав. Џабе стероидите. Јас стероиди никогаш во мојот живот не сум зимал, ниту ќе зимам, ниту планирам да зимам. Пропагираш здрав живот. А вакви ликови како Васил Мандаровски, Покажи го стомакот. Секогаш ќе сакаат да хейтаат. А на хејтерите им викаме: Види ми го бицепс. Вака ги поздравувам. Секогаш кога мислите дека можете до горе, помислите на вашите нозе. Тогаш ќе сватите дека не можете, но тие луѓе што пробале и не успеале од прв пат, успеале од втор пат. Престани. Мандар, како да се искачиме побрзо до горе? Со кој мајндсет? Со кола. После, на одмор. Сега не си заслужи. И кога сум испотен, сум убав, мама моја. Абе, гаси, нарцис еден, гаси одма. О, комшија, здраво. Како иде? Па иде. Да. Со кој автобус идеш? 56-ка. Со 50-10. Лазаров кај е, умрел него? Ево, еден аплауз за Лазаров, мислам, дечки, дека ова треба. Ајде. Јеј! Ај сега нагоре уште. Гас. Најтешкиот дел допрва доаѓал, не можам да се стојам, ама вие сте тие што ме движите. Вие сте тие што ме мотивирате. Иде гас. Иде до горе. Иде до горе. Дур нема двоглед, ќе нема ни погреб. Што кажа се? Не можеш да ме гледаш, вајда. Оди! А, сори, јас сум кривиот за Водно. Зашо? Пошто ја му кажав на Мандар да идеме. Горе правиме спаринг. Со Даре, лева, десна, кроше, аперкат, бицепс. Ќе го направам џигер. Ќе го искиеме. Дај поглед да видат. Кога го гледам вака моето родно Скопје, едноставно сваќам дека си имаме родено у најубавиот град. Едноставно сакам со денешниот влог да ве мотивирам сите да го искачувате Водно, да спортувате, да живеете здрав живот, а сабота и нејала секогаш има време за нездрав. Јеби. Чекај, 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 врати се. Покажи го стомакот. Марш, мори. Сакам сите во коментари, хаштаг покажи го стомакот. Ајде да видиме што пеат. Ајде. Ај, ја ќе пеам тоа. Ти мучи ме питање, ти пред тоа. Како пред тоа? Тоа се вака идеме. Немаме, ночес немаме, нема, немаме. Ночес немаме, нема, немаме. Због алкохола, лоших жена, немаме. Због пара, другова, проблема. Дизел, дизел, цел Сталин, дизел. Дај. О, дали би ме волела и да немам кеш? Овим градом хода живи леш. Због тебе ночас. Што? Немаме. Оги, како ја чувствуваш љубовта? Јас преку срце. А дали си ја искусил? Па да, на моите први 13 години. Со кого и каде? Беше едно девојче и реков, јас сакаш да се шетам у парк, таа рече може. Јас реков добро, и така станавме дечко и девојка. Црвен крпче малечко, со голема тетоважа игра, почесто во шумичката на запад. Што беше ова? Фала, фала. Почитувани гледачи, целта е постигната, ние сме горе, а сега време е за спаринг. Што е ова, брат? Крсто Лазаров. Ова е најголемото нешто што сум го видел во овој период, заради тоа што се што имам на мене е мало. Ама ај викам да не те разочарам. Брат, дечки, вода немаме, ќе умреме за вода. Ја Сабскрајб стајте и донирајте за да си купиме вода. Банкротирав, сите пари на камерава ги дав, а ми гаси стално. И мои луѓе, се наоѓаме на врвот на крстот тука, мадафака. И исти ракавици, со ракавици. Брат, тебе може те вежба Мандар, ама ја ќе го поздравам Бобанчо, мене ме спрема, така. Абе, јас дојде моментот конечно да му ги објаснам некои работи на пејачов, мисли дека нешто мангупен из Скопје. Братот Бобанчо, сега ќе му објаснам Боби што се дешава. Поздрав до братот Бобанчо, ја го поздравам затоа што гази, ама сега брат ученикот твој ќе го јаде. Ајде, па ајде да видиме. Чекај, со нозе идеме, со све? Какви, абе, врска, абе, врска нема, бе. Стварно ќе оплесла. Врска нема, брат. Е, у слободно време што се дешава. Леле, краша, не, да. Абе, зашто се маате ко селјандури? Ево, као припор. Као припор. О, бра, не, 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 не. Доживам. Не, не. Два на еден, два на еден. Јас изморив. Ја мислам дека е редно да те решам. Чекај. Доста се заебаваме. На шала, на шала. Не гледам случај. Тој после ќе вежба, ајде. Дајте едно пешкирче. Блисне у вода, у папа. Мислам дека Семете дечки, го посрамив моето име. Бобанчо е победникот! Ме срамиш, бе. Не, Огнен Здравковски победникот, Бобанчо е тренерот, бе. Имам нешто, брат? Поздрав. Се гледа нешто? Ништо. Ја, спортски поздрав на крај. Честитки. Ајде, ние сме браќа, си брат. Иначе да знаете. Брат мој. По дебаклот што го доживеав на Вембли, се чувствувам депресивно и ветувам дека ќе вежбам и ќе напредувам И следен пат ќе му вратам на ова пејачов, врска нема од пеење. На Ѕвезда Гранда кидала, бе, врска нема веќе ме маво, мене бокс, не е свесен кој сум ја. Ало! Така да, дечки, поддржете ме со лајк и сабскрајб, за да вежбам и да му вратам на ова пејачов што врска нема од пеење. Ај, чао! Седи, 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 не, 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 ај! А, на каква лепота сме. Ајде надоле, доволно. Е. Дечки, тоа беше се за денеска. Ме гледате преморен заради тоа што мојава екипа е, сними го Мандар. Мојава екипа била спремна, он се нема ни испотена, јас сум жива вода. Ќе тренирам малце повеќе околу боксот, за Огнен Здравковски следен пат да доживее нокаут као Мајк Тајсон, газ, газ. Само една работа сакам да ви кажам како за крај. Фала ви многу за поддршката што ја добивам изминативе 7 дена. 3000 сабскрајбери на мојот канал, јас мислам дека за Македонија тоа е супер бројка. Одиме нагоре, ќе ви ветам уште полуди видеа од тие што ги гледавте со Ритко и се надевам дека уживавте во денешниот влог. Ако сакате уште вакви влогови, секоја недела барем по еден, 500 лајкови на ова видео, а ние се гледаме утре или во другото видео. Чао! All I wanna do is just flex. Big batty ting, I've